Dobar dan, dragi učenici. Sada stignemo do kraja na unit 10. I sledi test, a nije loša da napravime nekoje povtoruvanje za modul 5 i za vremenje, tako što ga zimavme do sega. Što znaete, содржината на модул 5 е времето present continuous tense, going to, direct objects, обликата, favorite sport, making arrangements, suggestions, weather и WH questions. В овој час имам во план само да го направиме повторувањето за revision unit 10 и да прочитаме еден reading во врска со начинот на школската програма во земјите каде што се зборува англискиот јазик. Па да почнеме. Учевме за going to future и рековме минатиот час дека се формира со subject, односно подмет, to be глаголот, going to и главниот глагол. Прашална форма правевме со инверзија, односно менување на местата на подметот и помошниот глагол to be, а негативна форма додававме not после помошниот глагол to be. Односно ќе имаме I am going to play, am I going to play, I am not going to play. Исто така рековме дека и present continuous и going to изразуваат едно време, но за да ги разликуваме најубаво е да направиме дистинкција кога зборуваме за future arrangements, односно нешто кога однапред сме го предвиделе, да го направиме, сме го испланирале и аранжирале и тоа што знаеме во колку часот или кој ден. А додека going to е само за наши планови и намери, но се уште не знаеме кога тоа ќе го оствариме. За WH questions, ако се секавате, важат истите правила како за секое време, односно имаме WH зборче и прашална форма од времето, односно имаме од you are going to eat, прашалната форма е are you going to eat, кој ќе ги смериме местата. А пред прашалната форма додаваме само WH зборче. Where are you going to eat? Да направиме уште еднаш едно резиме за времињата учени досега. Значи учевме за going to, present continuous и present simple. Да почнеме од present simple, кој што ни беше сегашно просто. Го потребувавме за нешто што се повторува, за timetables, односно распореди кои што се секогаш повторливи и се случуваат од време на време, и за habits, односно за навики или действа настани што се повторуваат. Пример, it's my birthday tomorrow, односно секоја година е мојот роден на исти ден. Ипак, I have a German class next week, имам час по англиски или по германски следната недела во толку и толку час. Present continuous рековме дека е за arrangements и за plans, кога нешто сме го однапред договориле. We are getting married in Spain on July 24th. Односно, точно го знаеме датумот. А going to е за намери. Ке ја читам Војна и мир овој викенд. Забележуваме овој викенд. Tomorrow или next week, сите три може да имаат прилози за иднината, но се разликуваат во употребата. Односно, going to е за намери, за веќе одредени действија, односно одлуки, нешто што веројатно ќе се случи, present continuous за планови и договорени аранжмани, а present simple за нешто што се случува постојано, односно секоја недела, секој месец и така натаму. Тогаш ќе повториме
вежбите од Unit 10. Во првата вежба треба да ги употребиме соодветниот збор. Втората исто така, при тоа треба да употребиме соодветно време. И во третата вежба Present или Future да запишеме на што се однесува. Тука предлагам да запрете со видеото, да ги направите вежбите и заедно да ги провериме. So let's see what you've done. I'm going to the dentist on Saturday, зато што он оди со денот. I'm tired. Shall we stop for a minute? Shall употребуваме suggestion, односно нешто што предложуваме. The weather is great. It's really sunny. Кога времето е добро, веројатно е сончево. It's my birthday next week. Не можеме да кажеме next afternoon или next day, можеме да кажеме само next week. Are we near the station? Shall we look at the map? Повторно, предлог, односно suggestion. Втората вежба. Да го употребиме вистинскиот збор кој што се во трите табели. Dear Kelly, I'm on holiday in Paris. In предлогот оди со градови. It's a fantastic city. The weather isn't very good. Во овој случај ќе ставаме негативна форма на to be, затоа што ни доаѓа по него. It's cold and it's raining. Кажавме дека во опис на времето употребуваме безлично it. Number 4. This evening I'm going to Notre Dame. Notre Dame е црквата во Париз и има намера. This evening I'm going to Notre Dame. And tomorrow morning I'm visiting the Eiffel Tower. Значи, во претходната вежба I'm going to Notre Dame and I'm visiting. Тоа значи дека однапред веќе испланирал и ги става глаголите во present continuous tense. With my friend Marie, love, Max. Во третата вежба треба да одредиме за што се работи. Дали се работи за present или се работи за future. Katie is visiting her grandmother next week. Значи, овде имаме present continuous arrangement, употребуваме future. Look, it's snowing. Исто present continuous, меѓутоа за нешто што се случува сега. Present. Kelly is wearing her favorite jeans today. Present continuous за сега. Значи, односно дека денеска ги носи едините фармерки. I'm going into town tomorrow. Нешто што ќе се случи во иднината, future, и што е испланирано. I'm playing volleyball after school. Повторно нешто што е испланирано во иднината, односно future е игра, спорт после училиште. Значи веќе се договорил. What's Karen's doing now? Ова е present continuous за сега, за present. Што прави таа сега? Повторно направете ги трите вежби. Запрете го видеото. And then we can check it later together. So let's see now. Julie is asking Tom about his school trip next week. Complete the conversation. Овде треба да употребиме исто некој од времињата. Па да видиме. Where are you going next week? Значи, present continuous за arrangement. To the Natural Museum in London. Однапред, значи договорено. Are you going by train? Повторно present continuous.
No, we are going by bus. И сега, не прашува, не за нешто договорено, туку за намера, што да види таму. What are you going to see there? Или to do there? We are going to see the Blue Whale exhibition. Повторна намера. Are you going to see the dinosaur? To look at? Yes, and the fossils from Britain. Have you got any money to spend? Yes, I've got 10 pounds. I'm going to buy a poster. Going to the namera. Одиме со вежба. Пет треба да ги комплетираме според дадените искази. Да избереме. What's the weather like? It's foggy. When are you going to the dentist? Next month, зато што употребено present continuous the future. I'm thirsty. Let's have a drink. Зато што сме жеден да имаме предлог за да се напие нешто. Are you busy after school? No, I'm not. Овде имаме yes, no question, односно кратки одговори. Can you come to my party on Sunday? No, sorry, I'm busy. Овде имаме предлог за нешто да правиме во иднината и одбивање. И остана вежба 6. Односно, да ги преведеме речениците на македонски јазик. Ке не се напиеме ли нешто? Ајде да се видиме. И сретнеме во еден часот. Какво е времето? Е, супер идеја. Одиме за Австралија. Е, баш убаво. Може да го дзирнеш мојот мобилен? Да, еве го. Значи, на овој час, како што се договоривме, немаме ништо ново, односно да ги повториме tenses и граматичките структури од Moodle 5. Како крај ќе го прочитаме овој текст кој што се работи за School Exchange Program. School Exchange Program представува една посета во училиште во Америка, односно it's an experience in a different culture, in a different school system. Значи, за да се запознае другиот школски систем, некои деца одат во странство и учат таму на одреден период. On the right, you've got the new vocabulary. So I'm going to read the text. Donna Mills is from Castleton High School in Glasgow, Scotland. At the moment, she is at school in the USA. She is on a 6-month school exchange visit at Hotchkiss Junior High School in Kansas. I'm very happy here in Hotchkiss. Some of my classes are easy and others are quite hard, but all my teachers are fantastic. I'm in the choir, and the next Saturday we are singing in front of the whole school. I'm also in the basketball team, and we're playing in Oklahoma next month. After school, I sometimes go to the International Club, a special club for exchange students. They are students from all over the world, Japan, Africa, Sweden, Venezuela. We usually meet on Wednesday afternoon, and we talk about our life here. It's really interesting. Hotchkiss is a great school. Everybody's friendly and helpful. My host family is also very kind. They live on a big ranch and they've got lots of animals. When the weather is hot and sunny, we go horse riding or we look after the cows. It's great fun. Next week is half term. No school for a week. And my family is taking me to New York. We are going to visit the Empire State Building and lots of other places.
I'm really excited. So there are some questions as a task, and you've got explanation about exchange visit, what an exchange visit is. So students from UK go to USA to learn about the school system and about the country. So there is a half term, odnosno, odmor. So it's a week they don't go to school, and she plans to visit some monuments in the foreign country. So the first question is, where is Donna's home? So her home is in Scotland. So it's a part of Great Britain. And she went to the USA. What sport does she play at a school? She plays basketball. When does the international club meet? It meets on Wednesday afternoon. What do students do at the club? They talk about the life in Kansas. Where's Donna staying? She's staying on a ranch in Kansas. Where's she's going to New York? Sorry, when she's going to New York? So she's going to New York next week. What she's going to do there? She's going to visit the Empire State Building and other places. So what we have to focus on here is the use of present tenses. So it's she is present simple at the moment. Then she is happy. Are is present simple. We are singing next Saturday. Ke pijeme, če ona pije vohor, ke pijeme sljedeća sabota. Znači, vi kao odredeno, present continuous, the future arrangement, isto tako. We are playing in Oklahoma next month. Повторно одредено present continuous дека следниот месец ќе играт и веќе е договорено. I sometimes go, ова веќе present simple, so sometimes, односно е постојано. We usually meet, исто present simple, and we talk about our life here, present simple. My host family, they live on a big ranch, present simple. When the weather's hot, present simple. We go horse riding, is the same. Now we've got next week. My family is taking me to New York. Значи, ова веќе present continuous, меѓутоа се договорило со нејзината семејство да ја однесе во New York. We are going to visit. Ова веќе going to за план и намера што ќе прави. Уште еднаш ка проверите ги формите и повторете ги трите времења што ги спомнавме. Како крај, односно како проектни активности кои што вие можете дома да ги направите и да зборувате за себе и за обликата, на ист начин како што зборувал, го потребува и present simple и present continuous tense, односно кои облики ги носи вообичаено со прилозите за present simple, како always, often и така натаму, и кој ги носи сега во моментот, односно прилозите за present continuous, како now, at the moment. Можете да бидете креативни, да употребите ваши слики и да ги напишете реченицата за вас на истиот начин како тоа што го направил. Check. На страна 110 и 111, you've got extra drills of modules 5, so you can repeat all the grammar in module 5. So that's all for this lesson. And for homework, you've got vocabulary, односно речник. Може да довршите на страна 112, вториот дел. About the text, you can talk about your school program. Може да зборувате за школскиот програм во вашето училиште, дали би сакале да посетите некои училишта во странство, на ист начин, како што го читавме текстот. Изберете за што ќе пишувате и проектните активности за обликата, како што беше со Jack. So don't forget, this week we've got tests. We haven't got anything new for this lesson, only revision. And
we can listen to the song and practice forms of going to about this guy who works in a museum. So, goodbye and see you next week. Bye-bye. Unit 10, Step 2, Exercise 5. Listen to the song. I'm going to catch a train. I'm going to find a better place. I don't want to see another dinosaur or whale. I'm going to leave this job. I'm leaving tonight. To be free, I'm going to be me. I don't want to see this museum again. I'm going to leave this job. I'm leaving tonight.